Здраво, добродојавте уште едно видео, каде што ова видео ќе разгледаме анатомските бариери кои не заштитуваат од навлегувањето на различни патогени организми. Сега, знаеме дека човекот, као биолошко суштество, мора да разменува енергија и материја со својата околна средина, така? И дел од таа размена се врши преку нашиот најголем орган, односно кожата. Сега, истовремено кожата ни е првата одбрана од навлегувањето патогени организми, бидејќи таа е целата таа е надворешноста, така, таа е таа која е експонирана на различни патогени организми и треба да биде отпорна, односно да не може да навлезат. И прилично добро си ја врши работата. Сега нормално ние имаме отвори, така имаме уста, имаме нос, имаме анален отвор, имаме урогенитален отвор, но и тие се обложени со мукозен епител. Така, значи тие се сите епителни ткива кои ни ги обвиваат сите органи, така што се да биде одделено и се да биде коизолирано на некој си начин, спакувано убаво. Сега ако би го симплифицирале цртежот, односно ако би го симплифицирале како изгледа човек, да го цртаме како една топка, ќе го цртаме каде што портокаловото е всушност кожата, која е епително ткиво, а внатрешноста би биле, например, тука имаме устата со хранопроводот, трахејата, например, тука ќе направиме како белите дробови, тука идеме по тоа иде добро желудникот, дуоденум, цревата и така натаму. И така натаму идеме вака кон анален отвор. Нормално ова е многу голема симплификација, но колку уопшто накаде имаме некоја си представа. Значи тоа е кожата, ова е мукозен епител. И двете се задолжени да бидат нашата прва одбрана од навлегувањето различни патогени организми. Сега, првен ќе идеме на кожата. Нема да разгледуваме хистоанатомски. Знаеме дека гледаме епидермис, хиподермис, дермис, различни слоеви на клетки, таму имаше и така натаму, но нас тоа не ни интересира. Но, значи ние нема да разгледуваме детално хистоанатомски, него само ќе бележиме кожата, вака како една линија и каде што тука сега ќе изградиме вака од клетки. Нормално најгорниот слој се мртви клетки, но сепак, вака ќе ги ставам поблизу. Значи имаме клетки, епителни клетки, имаме лојни жлезди, имаме потни жлезди, така ќе напишам како вака ќе ја нацртам. Вака ќе ја направам ако влакна нека му стои тука кај лојната жлезда, имаме потни жлезди и имаме многу други некои за овој курс небитни работи. Имаме различни слоеви на клетки и така натаму и така натаму. Но нас тоа што ни е важно е да бактерија не помине низ овие овдека клетки. Така, еден од начините како тоа се спречува е да овие клетките, површинскиот слој на епителни клетки, имаат tight junctions помеѓу нив. Така, значи тесни врски. Така што нема доволно простор да помине дадена бактерија. Така, ако ова е некоја си бактерија, таа не може да помине бидејќи е тесно. Друг начин на кој кожата не заштитува е тоа што таа синтетизира различни антимикробни агенси. Тоа се најчесто со пептидна природа, значи се протеински супстанци. Значи имаме кои најчесто се од пептидна природа. Друг начин на заштита е всушност самата пот. Така, значи овдека да речеме дека имаме пот. Во потта што имаме? Имаме сол. Натриум хлорид. Ако е многу солена средината, многу е потешко да се развиваат бактерии, бидејќи ќе почне водата да им излегува од внатрешноста и да е кон надворешноста, бидејќи ќе се наоѓаат во хипертонична средина. Друг начин на заштита е исто така намалување на pH. Значи се лачат супстанцијата се лачат протони кои што го снижуваат pH на површината на кожата, така што е покисело, значи, што отежнува развој на микроорганизми. Друго, кожата постојано се љупи на некој си начин, значи, постојано испаѓаат мртви клетки од површината на кожата, нели, во вид на првут. И, например, ако има тука некоја бактерија, која се прикачила на некоја си мртва клетка, како што се љупи постојано кожата, така и бактеријата ќе испадне од нејзе. Друг начин исто на заштита е од некои коменсални бактерии кои живеат веќе тука, да речеме тука ќе бележам со црвено. Ние имаме бактерии кои си се дел од нормалната кожна флора.
Така, значи тие си живеат овдека, односно постојано се присутни во воздухот и затоа се наоѓаат каде што отежнуваат колонизација на некои други бактерии, така бидејќи ќе има компетиција за ресурси. Инаку намалувањето на pH всушност доаѓа од масните киселини како дел од лојните жлези. Така, значи имаме масни киселини кои придонесуваат за смалување на pH, а исто така антимикробни агенси тука спаѓаат алфа и бета дефензини и катхелицидин. Значи овие имаат пептидна природа и постојат и други антимикробни агенции. Значи пептиди се. Интересна работа е дека имаме некои си одредени антимикробни пептиди кои се наоѓаат на површината на епителното ткиво, односно на кожата, кои се специфични за дадени бактерии кои почесто ги сретнуваме. Например, таков е псориазин. Антимикробен пептид кој што е специфичен за Escherichia coli. Значи за го направиле средниот експеримент. Значи земале лева и десна рака, така на левата рака на средниот прст ставиле бактерија Staphylococcus aureus, на десната Escherichia coli. И поминале 30 минути, така и потоа ги ставиле на петриевки каде што имало соодветен хранлив медиум и после го инкубирале. И десната рака каде што била Escherichia coli, гледаме дека имаме само една колонија, односно две колонии се. Океј, ама многу малку. Додека на левата рака за Staphylococcus aureus пораснале многу повеќе. Сега, многу долго време се мислеле зошто Escherichia coli баш умира, а Staphylococcus aureus не умира. Значи, да оставиш 30 минути на самата твоја кожа ја убива таа бактерија. Бидејќи најчесто порано многу почесто се среќало со Escherichia coli, бидејќи има во фекални материи. Сега порано тие што биле во камено доба, нели, кога ќе отидеш по голема нужда, не биле многу санитарни и многу често се среќавале со оваа бактерија понатаму која ќе јаделе. Па сега, ако ти кожата сама твоја ја уништува оваа бактерија после, не знам, 30 на минути, па и сад време да е, тоа би било многу бенефицијално така за тебе. И затоа е најден баш овој псориазин кој се наоѓа на кожата и ја убива Escherichia coli. Тоа не значи дека не треба да си миете раце, така, значи тоа не е толку ефективно. Сепак не сме толку ефективни против некои други бактерии кои би можеле да направат многу проблеми, како уреус. Сега, добро, тоа беше за кожата. Сега и мукозниот епител, значи имаме слично грабање, тоа е епително ткиво, само што има повеќе сврзано ткиво со него. И на неговата површина имаме, например, во респираторниот тракт, во дигестивниот тракт имаме ресички. Така, значи ја вака го извадам надвор. Идеме. Така, значи како што си е, имаме ресички на површината. Така имаме и влакненца, односно цили. Така, значи имаме цили кои што заедно со слузот, значи овдека имаме како слуз, ќе се заробат одредени патогени организми. Така имаме одредени патогени организми кои ќе ги заробиме овдека и со помош на движење на цилиите тие ќе се искачат нагоре, например ако се заробени во респираторниот тракт, и ние преку кашлање, кивање ќе ги сврлиме надвор. Значи овие цили може да се движат и да ги предвижуваат одредените патогени организми. И овдека нормално си има различни ензими, има различни антимикробни протеини, и овдека клетките имаат tight junctions, така што се наоѓаат одоздоле тесни врски. Значи има и тука други различни примери на одбрана. Едни, например, од липидите и протеините кои се секретираат за заштита, например, дека во мукозата на респираторниот тракт особено, се одредени сурфактанти, значи одредени сурфактанти кои се всушност протеини. Сурфактанти како површински, surface, како во тој смисол, како што се SPA и SPD, кои се всушност од групата на колектини. Добро, тоа е со респираторниот тракт и со делови од другите места од мукозниот епител, но што е, например, со некои
бактерии на кои пример може да наидат на очите. Така, значи имаш едно око вака. И сега очите нормално треба да бидат постојано заштитени и многу ретко всушност се јавуваат инфекции на очи, сега ти ако ги пипаш премногу. Тоа е така бидејќи во самите во самите солзи на очите, или постојано ние го навлажнуваме окото цело време, трепкаме, секој пат кога трепкаме, го одмиваме окото, например, ако има некоја бактерија тука се појави, дали воздухот ги има, и ти трепнеш и таа бактерија ќе заврши доле, натре во влажниот дел во солзата, каде што всушност имаш ензим кој се нарекува лизозим, кој е многу добар антимикробен ензим. Например, ние имаме трепки за заштитот од различна прашина, така од различни физички агенси. Но добро, тоа не е дел од имунолошкиот систем. Главен кај очите е ензимот лизозим и тоа што трепкаме, што ги одмиваме површината. Сега лизозимот може да се сретне внатри во плунката, например, тој е дел од начинот на одбрана за храната која ја внесуваме. Например, имаш устата, така идеме вака после нале, така езофагусот, така хранопроводот и така натаму. И ќе видиме, имаме устата, имаме заби, добро, забите не прават ништо посебно, него имаме исто тука плунка, од плункови жлезди, кои што исто така содржат лизозим. Имаат слабо кисела средина, така што доста бактерии умираат. Сега ако не умрат, например да продолжат бактериите, стига до желудникот, до гастер, каде што имаме HCl. Така, имаме HCl и тука исто имаме други ензимчиња, имаме различни протеази, кои ќе ги разложат некои протеини кои може да се наоѓаат на бактериите. Исто во устата имаме амилази, добро, амилазите се повеќе за скровот, ама сега добро, нормално има бактерии кои ги поминуваат сите овие одбрани за кои уште малце ќе зборам, ќе видиме како. Добро, значи имаме HCl и ако преживее и по ова, идеме после во дуоденум, тенкерцрева, јејенум, И тука имаме доста исто клетки од имуниот систем, тука доста е развиен лимфниот систем, имаме и други ензими, лактоферини, калпротектини, така значи имаме калпротектин, кои всушност врзуваат голем број од ионите кои ги примаме со исхраната, така што немаат иони, бактериите со цел да си вршат електронски транспорт, така што потешко им е да се развива. Така, значи овие ензими ги искористуваат ионите, така што потешко им е на бактериите да се размножуваат. И да речеме дека го поминат се тоа, сега стигнат до дебелото црево. Ќе направиме црево. Стигаат сега до дебелото црево. Колонот, пред имаме асценденс, па трансфер. Но овдека имаме исто коменсални бактерии. Че имаме коменсални бактерии од нормалната гат микробиом, така микробиомот на бактерии кои се наши, така ние живееме во симбиоза со нив, и тие продуцираат гасови од таму, всушност доаѓаат гасовите. И поентата е, бактериите треба да се надпреваруваат со овие, а овие коменсалните бактерии исто така прават одредени антимикробни супстанции, така. Коменсални бактерии кои прават антимикро субстанции. Бејќи они не сакаат тука да има некои проблеми, они сакаат они да се живеат и секоја друга бактерија е всушност компетиција. Ова е еден многу сложен систем на симбиоза, мислам, зашто не се само еден вид на коменсални бактерии, има многу таму различни видови, така што и они се еден вид исто одбрана. Кај урогениталниот тракт, па постојано, значи урогениталниот тракт, направо тоа како бубрези, многу лоши бубрези, добро, не е битно. Постојано имаме измивање, така постојано тече урината, имаме постојано измивање на внатрешните ѕидови,
така што ако има некоја бактерија, тешко е да се задржи, така ќе се изфрли надвор. Сега нормално има задржување, нормално постојат инфекции и така натаму, но ова помага за што помалку инфекции да имаме, така. Значи, ќе запишеме измивање. И ова нели беше слично и кај очите, нели, со трепнување го измиваме окото. Сега, ги видовме, значи, бариерите кои еден патоген организам треба да ги помине со цел, нели, да изврши некаква си инфекција и сега изгледаат како стварно тие да се силни. И тие се силни бариери, но не се непобедливи, нормално дека се случуваат инфекции, така. И сега ќе видиме некои од начините на кои различни бактерии може да успеат да се пробијат низ се ова и да предизвикаат инфекција. Например, се рекинам коре вака, кај беше ова. Инфлуенца вирусот, така, тој што предизвикува чест грип, така да речеме ќе обележиме, која боја да го обележам, нека биде со зелена. Сега вирус е, ќе направиме како коцкичка, иако треба да е многу мал. Интересно е, вирусот може да се прикачи многу цврсто на мукозните мембрани, така, има, значи, површински молекули на него, ќе бежа како со жолто, кои му овозможуваат да се залепи убаво за мукозните мембрани, така што не може да биде например лесно искашлан, така, и ќе се залепи така и си стои цврсто. Друг вид на патоген организам, значи, ова беше инфлуенца вирус. Не знам зашто го напишав на латиница, добро, нема врска. Друго, например, бактеријата, ја беше исто со зелена боја, Neisseria gonorrhea, OEAE. Значи самата бактерија, чека направам колака, има такви пилии и фимбрии, значи тие се пилии и фимбрии се малите влакненца и има едни поголеми влакненца, значи има едни поголеми и едни помали влакненца, фимбрии и пилии, кои дозволуваат да се прикачи силно за епителното ткиво на урогениталниот тракт, така што не може лесно да се измие. Така, значи не може лесно да се измие, бидејќи се држи многу цврсто. Се врзува со одредени гликопротеини или гликолипиди. Значи овдека имаме одредени гликопротеини или липиди, кои си се дел од самата самото епително ткиво. И овие фимбрии или пили, значи вака, пили или фимбрии, значи тие малите и големите. Всушност овие малите се фимбрии, додека големите се пили. Така. И они се држи цврсто. Друг начин исто имаат некои бактерии, например, се пробиваат низ мукусот, односно слузот, пред тука имаш некоја си бактерија која сака да се пробие. Така, ама не може, ова е густо. Сега за да се пробие, она лачи надвор протеази кои го разградуваат и она може да се движи послободно. Друго, например, некои бактерии во дигестивниот систем, прво дека ќе бележиме. Тука, например, се наоѓаат некои бактерии кои што градат биофилмови. Биофилмови се всушност како, замислете си, слуз кој е од бактерии и они го градат со цел полесно се прилепат за некоја си површина, речеме ова дека е биофилмов, натре се наоѓаат бактериите и они си го направиле ова у наводници лигава субстанца, така, налик, лигава, со која може да се прикачат, градат кој желе, пак у наводници, во која си живеат, така, значи прават биофилмови. Сега ќе разгледаме некои поинтересни примери, со слики ќе бидат, значи вака имаме еден пример, каде имаме, значи, нормални коменсални бактерии кои си живеат во цревата, овие се тие зелените, така. И тие зелените си користат сулфур кој се наоѓа во околната средина, кој се создава од некои други бактерии, и го користат сулфурот како крајен акцептор на електрони во електролитскиот синџир на митохондриите. И ние, например,
правиме вода, ние правиме H2O, бидејќи кај нас кислороден крајен акцептор, ама овие бактерии например користат сулфур. И они се овие конвенционалните бактерии се извлачуваат H2S. Ама например салмонелата не може да го користи H2S. Не може да го користи ни сулфурот, така што не би можела да преживеа, нели во компетиција со овие конвенционални бактерии. И што прави салмонелата? Салмонелата, некоја од салмонелите, еден вид ќе биде проголтана, она самата ќе си дозволи да биде проголтана од страна на епителните клетки кои се наоѓаат на дигестивниот тракт и тие ќе ја уништат, нели ќе ја фагоцитираат, но ќе се покрене имунолошки одговор. Така, и клетките ќе одговорат со ослободување на одредени имуноглобулини, тоа се антитела, и на ослободување на реактивни кислородни радикали. Тоа се Reactive Oxygen Species, тоа е кратенката. Значи, ајде да не го пишувам. Значи, Reactive Oxygen Species, кои се всушност одредени радикали кои потегнуваат од митохондриите кои се складираат во везикули, натре во клетките и при овој инфламаторен одговор се испуштаат. Сега, кога ги се испуштат овие слободни кислородни радикали, тие всушност го оксидираат H2S до тиосулфат и понатаму стига до тетра тионат. Сега, како таков, овие салмонели може да го користат како крајен акцептор на електрони и тоа ќе им овозможи да растат. И ако растат, ќе имаме веќе overgrowth, значи растење на салмонела. Значи, гледате, ова е многу интересен, комплексен систем. Значи, си имаме H2S, која се продуцира од нормалните конвенционални бактерии кои се наоѓаат во дигестивниот тракт, и салмонелата со самото тоа што е ингестирана и фагоцитирана, така од страна на клетката, тоа покренува воспаление, односно имунодговор. Имуниот одговор, дел од имуниот одговор е со овие реактивни кислородни радикали, кои што тие реактивни кислородни радикали го оксидираат H2S и дозволуваат субстрат, односно создаваат субстрат кој бактериите, односно салмонелата, може да го користи со цел да си врши оксидативна фосфорилација и да си прави АТП и да може да си расте. Еве сега една друга слика. Ова нема да разгледуваме детално, но само спомнеме дека има одредени бактерии, например Vibrio cholera, Salmonella, Helicobacter pylori најверојатно, и други бактерии кои например лачат одредени супстанции, така значи лачат одредени супстанции кои што реагираат дали по некои посложени каскадни реакции, например дека салмонелата гледаме прави некоја АВРА, неверојатно некоја си протеинска супстанца која реагира на некои си други протеини кои реагираат на некои си други патишта или ги инхибираат, се за цел, например, да се постигне или смрт на клетката или пак да се стигне на некои си протеини кои контролираат овие tight junctions кои беа помеѓу клетките. И сега гледаме дека се лачат, например, субстанции дали од Helicobacter, која лачи нели по овој пат, или пак Vibrio cholerae, која преку некоја си друга субстанца, или некоја EPEC бактерија која лачи спрема други протеини и така натаму, каде што всушност крајна цел им е да се ослободат овие tight junctions и со што ќе може бактеријата да си помине, из клетки, нема да бидат стиснати клетките една од друга и ќе може да си помине слободно. И последни кои треба да ги спомнеме, кои се релативно имаат исто голем арсенал на начини на кои може да инфицираат клетки, се вирусите. Сега вирусите не може баш така да пробиваат се, ама ако навлезат е доста лошо. Например, дека ова е упростена шематска презентација, например ќе се врзе со рецептор и започна да се фузираат мембраните, еноцитоза и на крај ќе се навлезе вирусот и ја менува целата машинерија. Или например тука имаме малце посложена шематско представување, например како ебола навлегува. Сега нормално ние нема да влегуваме во молекуларната биологија, ова е нормално само шематски приказ, но имаме например се прикачува, се врзува со рецептор, имаме тука каскадна патишта каскадна реакција од различни протеини кои што доведуваат до макропиноцитоза, ќе се обвитка вирусот, ќе се внесе внатре
и сега тој се врзува со други рецептори. Значи се врзува со рецептори и така натаму, понатаму рибонуклеокапсид, па влијае врз ДНА, почна да си прави своји компоненти, интересно е дека го деактивира, ја деактивира одбраната на клетката, вика не, ти нема да правиш интерферони, зашто интерфероните се против вируси. Активира, односно деактивира други работи и така натаму. И така натаму, крај ќе си ги направи протеините за себе. И ќе се искочи пак и ќе зафаќа други клетки. Интересно е тука влијае на некои си други протеини, го модулира имунскиот одговор. Значи многу фасцинантни работи. И онака само кога ќе се замислите дека еден вирус е всушност толку мало нешто, а толку многу работи може да врзе да направи, а ништо не знае што прави. Вирусот не ни викаме дека е жив организам, бидејќи тоа е, можеме да знаеме целата негова структура, едноставно само ланци на протеини, кои само налик изгледаат живо, но немаат никаква живост со нив. Но окей, тоа е приказка за друг пат. Едноставно ова беше само колку онака да имате некој увид дека не е се моќен, не е се моќна одбраната на организмот, дека има многу начини на кои еволуирале различни патогени организми, вируси и микроорганизми со цел да навлезат во организмот. Така, значи и тие се многу сложени каскадни реакции се одвиваат. Ние нема да влегуваме у нив, но едноставно само да онака да го цените колку е се тоа неверојатно. Инаку за многу работи од овие да се случат, нормално треба да имаме некакво си пробивање, значи со на првична кожа или да внесеме некакви си организми. И тоа многу лесно може да се случи. Имаш комарец да боцне и веќе е пробие. Значи со физички агенси многу лесно да се пробие кожа, не е нешто си проблем. Буквално како што викам, комарец може да пробие. Ти да се чепнеш некаде ќе се изгребаш. И така. Добро, тоа беше се за ова видео, каде што зборевме за анатомските бариери на организмот, кои не спречуваат навлегување на патогени организми. И се надам дека научивте нешто ново и ќе се видиме во наредното видео, каде што ќе видиме како ќе се врши веќе препознавање на навлезениот микроорганизам. Довидување.